Испишани графити со навредливи содржини забележале наблюдувачите од Мост, информираше првиот човек на Граѓанската асоцијација Драган Алексов. Едниот на објект пред влез на гласачко место во селото Прибилци во Демирхисар, графит кој синоќа бил испишан. Вториот графит со навредлива содржина во селото Јагуновце, но од Мост не потенцира дали е испишан во текот на денешниот, вчерашниот ден или графитот го има од претходно. Според потврдените информации добиени од наблюдувачите и регионалните канцеларии на Мост, на гласачките места е забележан само еден помал инцидент, имено на влезот во објектот во кој е сместено гласачкото место 2117 во село Јагуновци, има напишано графит со навредлива содржина, била повикана полиција и направен е записник. Утринава во струмичкото село Рич гласањето било прекинато од 50 минути на едно избирачко место, бидејќи не работела УВ ламбата. Гласањето продолжило. Граѓаните можат да пријавуваат евентуални нерегуларности кај Граѓанската асоцијација Мост. Алексов опиша како на гласачките места да се препознае кој е официјален наблюдувач на Мост. Да потенцираме дека наблюдувач на Мост е секој оној кој што има жолта маичка, на која што на левата страна е испишано референдум 2018, поседува овластување издадено од Граѓанската асоцијација Мост и поседува беџ како акредитиран наблюдувач од страна на Државната изборна комисија. Воспоставена е бесплатната телефонска линија 080 080 080. До 10 часот Мост констатира дека гласањето се одвива во мирна атмосфера без инциденти. Од асоцијацијата на референдумот имаат повеќе од 1500 наблюдувачи на 1160 гласачки места. Имаат ангажирано 80 наблюдувачи кои ја мониторираат работата на општинските изборни комисии и на ДИК.